Во галеријата на Домот на културата во Кавадарци продолжува Кавадречката културна есен. Таа и понатаму нуди културни настани за сите љубители на јавната култура, она што е близка до луѓето, она што ги продуховува, рече меѓу другото Владимир Темков, директор на Домот на културата од Кавадарци. Синоќи пред Кавадарчани беше представен Ангел Миов од Кавадарци, ликовен уметник, инаку вработен во Ликовната академија како доцент во Скопје. Во рамките на соработката што Домот на културата од Кавадарци ја има со Дирекцијата за култура од Скопје во проектот Кич да, стели или не, постигнати се доста резултати. Во таа смисла беа представени пред кавадречката публика вистинските вредности на културата и уметноста, посебно во ликовната уметност. Таква беше синокешната изложба на која се обрати Никола Глигоров како представник на Дирекцијата за култура од Скопје. Прв пат настапувам со изложба во Кавадарци, инаку често пати доаѓам во Кавадарци, имам многу колеги, многу пријатели. Се бавам повеќе од 10 години со ликовна уметност, професор сум на факултетот за ликовна уметност, предавам цртање и акт. Потекол сум роден од Гевгелија. Кавадарци ми е измеѓу станица Скопје, Гевгелија, така да ми е драг град и ми е драго што сум овде вечерва со моја изложба. Мојата изложба е дел од проектот Кич да, сте или не, што е проект на Дирекцијата за култура и уметност во Скопје. Така да, по нивна покана, они се организатори во соработка со вашиот Дом на култура и заедно ја реализиравме ова изложба вечера. Околу десетина големи дела и едно видео се застапени на оваа изложба. Цртањето акт, односно човечка фигура, е основа за било која ликовна дисциплина подоцна. Она со што се баваме е мултимедијална уметност, значи тоа се современи медиуми, го користам видеото, фотографијата, инсталацијата, концептуалната уметност или ангажираната уметност како форми кои ги преиспитуваат класичните техники, се навраќаат на нив, прават комбинации, ги стават во нов контекст. Така да тоа што јас овде вече го прикажувам е символично насоено цртеж, затоа што формата или сликата која е резултат личи како цртеж, а пред се концепт или поставање на проблемот што е тоа цртеж. Дали е цртежот техника молив на хартија, дали е само поим, само дисциплина, дали е само идеја. Значи ова е цртеж кој е инспириран од влечење на конци на едно платно, кои ги содржат сите цртачки елементи, а во самата суштина постојат концептуален проблем.